Центарот за управување со кризи превентивно потсетува дека при прошетки во природа граѓаните може да се сретнат со змии кои, како што наведуваат, најчесто бегаат од луѓето. Ако змиите бидат вознемирувани намерно или ако случајно бидат нагазени, иако во ретки случаи, граѓаните може да бидат гризнати од нив. Во таков случај и по прва самопомош е корисно да се јават на бројот 112 во Центарот за управување со кризи, при што ќе бидат поврзани со итната медицинска помош. Важно е да се потсети дека ако змијата е отровна, покрај правилната прва самопомош е многу важно и за што пократко време да се добие медицински третман, велат од ЦУК. Од Центарот за управување со кризи посочуваат дека за појава на змии во објекти во населени места не постојат специјализирани институции за нивно отстранување. Туку има физички лица, а и граѓански асоцијации за заштита на животните, кои можат да им помогнат на граѓаните за безбедно отстранување на нив, други влекачи од објекти и површини. Таквиот ангажман и слично се остварува секако по непосреден контакт и договор со нив, во рамки на заеднички, а и законски можности, велат во соопштението на Центарот за управување со кризи. ЦУК потсетува дека змиите се дел од природата и не е препорачливо да се убиваат.